Од денес пензионерите од Штипско Ново Село добија свое катче. Отворен е пензионерски клуб каде граѓаните во третото доба ќе го минуваат слободното време и ќе имаат различни активности. Ќе има карти, шах, табла, домино, ќе седат, ќе се дружат, ќе играт, ќе си поминуваат времето и ќе биде многу убаво. Благодариме на градоначалникот во соработката што ја имаме, бидејќи просторијата ни е дадена. Отворањето на пензионерскиот клуб е иницијатива на Здружението на пензионери, а реализацијата е со поддршка на општината. Овој простор ние на времето го уредувавме да биде центар за лекување и третман на пациенти кои се зависни од алкохолизам. Но знаете дека тој проект планираме да го решиме на подруг начин, преку организирање на специјални задруги кои ќе бидат надвор од населените места и мислам дека тоа ќе го решиме на многу добар начин, така да остане празен и лично мислам дека иницијативата на пензионерите ние ја прифативме со наопшто задоволство, да им го дадеме овој простор да биде нивни клуб. Ова место наменето за пензионерите е голема радост за нив, зашто конечно ќе имаат свој затворен простор. Многу задоволни и среќни што ни се отвори клуб, има дека да се дружиме, да се сретнуваме, да се видуваме онака, ели кај Јаворо беме, ели кај самопослугата да се договориме негде ако треба да одеме преку пензионерите. Затоа треба да збереме ние да работиме заеднички сите одеа, да одржаваме чисто и хигиена да имаме. Клубот во Ново Село е петти кој општината и Здружението го отвораат заеднички, а вакви места ќе добијат и пензионерите во сите поголеми штипски населби.